Република Македонија воведува собствена парична единица што ќе го носи името денар. Имаме задоволство да видите како се тие се парични единици печати. Ова е момент од историјата на Република Македонија што ќе се памети, исто како и човекот што го објави монетарното самостојување, првиот премиер во независна Македонија Никола Клјусев. Тој почина пред 11 години, а за промоција на ликот и делото, набрзо по смртта неговата керка Маргарита Неновска и внуката Ангела Неновска ја основаат фондацијата Меморијален центар Никола Клјусев. Во 2009 година, владата на Никола Груевски одстапува на фондацијата Простории на Арама во строгиот центар на Скопје, на 10 годишно користење, без никаков надомест. Во 2015 година, владината одлука е преиначена, па истиот простор во собственост на државата и се дава на трајно користење на фондацијата Никола Клјусев, без надомест. Ова се тие канцелари, лоцирани веднаш до домот на армијата на улица Македонија во Скопје. Според владините одлуки и според имотниот лист, остапениот простор е на површина од 216 квадратни метри. Фондацијата најчесто се споменува во јавноста по доделување награди на ученици на литературни конкурси, како и по стипендии за приватното средно училиште Саба. Директор на училиштето е керката на Клјусев, Маргарита Неновска, а собственик, нејзината керка, Ангела Неновска Крстевска, што значи дека фондацијата, основана и управувана од Маргарита Неновска со помош од државата, доделува стипендии за школување во училиште, кој е нивен приватен семеен бизнис. Веб страницата на фондацијата не е ажурирана неколку години, па последната вест за реализираните проекти е за периодот 2014-2015 година. Забележливо е дека емисијата опишана на интернет страницата не се совпаѓа со целите наведени во статутот на фондацијата. Ова е проблем за познавачите на правната рамка и работењето на фондациите. Транспарентноста е на еден начин обврска со самиот закон за здружение и фондации, меѓутоа и со самото тоа што тие фондации и организации обавуваат одредена обшествена дејност, должни се кон нивните целни групи, корисници, да бидат транспарентни и да ги објавуваат нивните извештаи, и финансиски, и наративни извештаи. Значи, посебно кога се користат јавни средства, простори, значи имот кој што е во државна собственост, многу е поголема на некој начин и одговорноста. Ова дополнително добива на значење, кога ќе се види дека фондацијата Никола Клјусев го издава просторот добиен на трајно користење од државата, на државни институции и за тоа им наплаќа. Нашите проверки покажаа дека станува збор за 26 договори за мали јавни набавки, и тоа главно со Агенцијата за цивилно воздухопловство. Во договорите пишува дека фондацијата издава простори за тренинг, последниот е од ноември 2018-та. Тренинг простори фондацијата издава од 2015-та, а вкупната сума на договорите досега изнесува околу 6.000 евра. Нова не е најекстремниот пример за тоа како се користат канцелариите подарени од државата, пред се заради промоција на ликот и делото на Никола Клјусев. Објектот се користи за семинари и обуки на различни здруженија. Меѓу другото, и за групни медитации инспирирани од духовниот лидер од Индија, Муханджи. Finally, increase your speed to the maximum. На таква групна медитација организирана во Меморијалниот центар Никола Клјусев, присуствуваше и екипата на 360 степени. Сите присутни на спиритуалната сесија оставија по некој денар, но за тоа не добија никаква потврда. 360 степени веќе три недели се обидува да стапи во контакт со председателката на фондацијата Маргарита Неновска, но од фондацијата упорно ни велат дека Неновска не може да одговори на нашето барање за интервју поради привремен престој во странство. Прашавме и по електронска пошта. Како минатата година фондацијата го промовираше ликот и делото на Никола Клјусев и кои активности ги планира за тековната година?
побаравме да не ги достават на увид и договорите за издавање на простории за, например, Муханџе медитација, а прашавме и зошто целите и мисијата за кои основана фондацијата наведени на веб страницата не се совпаѓаат со оние од статутот на истата фондација. Одговор на ниту едно прашање до сега нема. Го побаравме седиштето на фондацијата. Тоа е оваа запуштена барака во Кисела вода, во која и поштата одамна не е собрана. Законот за здруженија и фондации дозволува организациите да вршат дејности со кои ќе стекнат добивка, но само ако дејноста е поврзана со целите утврдени со статутот. Дозволено во рамките на Законот за здруженија и фондации е да прави економски активности кои што се поврзани со мисијата на организацијата. И ако сака да прави економски активности што не се поврзани, тогаш опцијата тоа да го прави е преку формирање на трговско друштво. Но такво нешто нема во случајот со фондацијата Никола Клюсев. Ќе треба и одговорните органи од државната управа да се позанимаваат со тие прашања кои како и зошто користи имот кој што е во државна или општинска собственост и малку повеќе да се воде грижа кој е значи повртниот ефект доколку одредено здружение или фондација користи таков имот на располагање. Колку фондациите и здруженијата се држат до законот, надлежно да врши надзор е Министерството за правда. Дали досега констатирале прекршок кај некоја фондација и што мислат за активностите во Меморијалниот центар Никола Клюсев, одговор од ресорното министерство нема. Се обративме и кај генералниот секретар на владата и од таму не добивме одговор. Актуелната влада во овој мандат нема доделено државни простории на трајно користење на ниту една фондација. Но во 2017-та ја поништи одлуката на претходниците за давање на трајно користење на простори на Сдруженијето за духовно обединување на сетинци, попадинци и крушоради. Работењето на невладините и Сдруженијата, но на оние поддржани од странски донатори, последен пат беше во фокус на јавноста кога движењето Стоп операција Сорос побара и издействува надлежните органи темелно да го проверат финансиското работење на тие организации. Таков пример за фондација или здружение кое користи државни финанси или имот, за сега нема. Може би Моханџи медитациите во просториите на фондацијата Никола Клюсев се прва добра шанса за такво нешто.